Почитувани, за разлика од Социјалдемократскиот сојуз, кој како најголема инвестиција во образованието во Република Македонија и во Прилеп ја смета воведувањето на двојазичноста, па дури во музичкото училиште во Прилеп, ние имаме тотално спротивен концепт. Треба да потсетиме дека владата на ВМРО-ДПМН инвестира 3 пати повеќе средства од онаа на Социјалдемократскиот сојуз за инвестиции во нови училишта, изградба на спортски сали, мултифункционални игралишта и тениски терени. Не ни може да се споредуваме со нив. Таму тие имаат една голема нула. Сведоци за тоа се и наставниците, професорите, децата и родителите во цела Република Македонија. Најбитно за децата и родителите е тоа што продолжува проектот бесплатни учебници, а тоа со Социјалдемократскиот сојуз не се ни помислуваше. Продолжува бесплатниот превоз. Тоа за СДСМ беше мислена именка. Продолжуваат со работа спортските академии, вклучително и таа во нашиот град. Партиципацијата за студентите останува 200 евра, а не 1200 евра, како во времето на Социјалдемократскиот сојуз. Бесплатниот железнички превоз и посетата на културните установи е проект со кој се гордееме. Ова Социјалдемократскиот сојуз не го ни помислуваше. Еве што ќе добие прилепското образование од програмата Реално покрај 15 милиони евра инвестирани досега во прилепското образование. Реновирање на економскиот факултет во Прилеп. Нов интериер за студентскиот дом во Прилеп. Изградба на спортски сали во основното училиште Кири Гавриловски, Блаже Конески и Рамполевката. Покрај постоечките веќе изградени, Прилеп ќе има вкупно 7 спортски училишни сали. Замена на прозорци во средното општинско училиште Орде Чопела и гимназијата Мирче Ацев. Санација на санитарните јазли во Кузманос и во Скипино и Гоце Делчев. Целиот наставно-наставнички кадар и помошниот кадар во основните и средните образованија ќе добие повисока плата за 10%. Продолжуваме со сите видови досегашни стипендии, зголемени и со поширок опсег. Ќе се воведе знаковиот јазик како наставен предмет во медицинските училишта.